Почитувани, СДСМ продолжува да објавува вистината за Кочани. Прашуваме, зошто во ниеден момент обвинителот Коцевски, министерот за внатрешни работи Тошковски и премиерот Мицковски не се осудија да го коментираат потеклото на пиротехниката која го предизвика пожарот во дискотеката Пулс, која зеде 62 млади животи, а повредени беа 200 млади луѓе. Зошто истрагата досега не дојде до сознанија од каде потекнува пиротехниката во клубот? Зошто МВР на Панче Тошковски досега не испита кој нелегално во Македонија шверцува пиротехника и како пиротехничките средства завршиле во дискотеката Пулс комната вечер? Дали доколку се дознае потеклото на пиротехниката, истрагата ќе дојде до најблискиот периметар на луѓето околу премиерот? СДСМ прашува дали постои пријава во обвинителството дека потеклото на пиротехниката во дискотеката Пулс е од фирма на најблиското опружување на Мицковски. Зошто досега обвинителството не постапило по оваа пријава? Дали обвинителството воопшто ја внело во евиденција ваквата пријава? Имено, сопственикот и одговорното лице на фирмата е лице од блиското опкружување на Мицковски од Струмица. Дали оваа компанија била задолжена за организација на партиските митинзи на ВМРО ДПМНЕ? Дали е ова причина поради која Христијан Мицковски ја попречува истрагата на обвинителството, а со тоа не дозволува истата да го има правилниот тек? Дали, впрочем, Мицковски цело време го штити еден од своите најблиски соработници, а со тоа се штити и самиот себе? СДСМ нема да дозволи да останат неказнети одговорните лица за пожарот во Пулс, во кој животот го загубија 62 млади лица, а 200 беа повредени. Нема да дозволиме Мицковски да ја попречи истрагата и да застане на патот на правдата. СДСМ и натаму ќе продолжи да објавува вистината за Кочани. Ви благодариме. Може? Дали имате прашања? До овој момент е потврдена коалицијата со 14, можам да кажем, традиционални коалициони партнери на СДСМ, која потврди централното раководство на чело со председател Венко Филипче. СДСМ ќе продолжи да ги креира коалициониот капацитет со тоа што во секоја општина ќе градиме посебна стратегија и со тоа што во секоја општина ќе на наредните локални избори ќе атакуваме на победа. Во наредниот период, низ партиските тела, низ извршниот одбор, наскоро, во текот на наредната недела, ќе бидат потврдени нови 20 имиња за кандидати за градоначалници, а за останатите се уште се прават натрепартиски консултации со членството, се вршат одредени истражувања, кои што во следниот период ќе бидат, се разбира, објавени сите тие имиња. Сметам дека тоа е политички декор во очи на локалните избори, меѓутоа, како што кажа на една од претходните пресконференции председателот Венко Филипче, дека СДСМ е апсолутно спремна за било каков тип на избори во следниот период, без разлика дали тоа се локални или парламентарни.
Јасен е нашиот став дека ние се сложуваме со една изборна единица, меѓутоа за тоа треба да разговараме со сите политички партии, предлагаме да има широк политички консензус. Битно е да го слушнеме мислењето на малите политички партии, меѓутоа за тоа да се случи пред се најбитно е да има отворени листи и да истите достигнуваат цензус во кој кандидатите би биле селектирани. Ќе ве замолам да во овој момент не лицитираме со имиња, бидејќи се вклучени и партиски и надпартиски членови во сондажата. Сум убеден дека кандидатот кој ќе го селектира Социјалдемократскиот сојуз ќе биде кандидат кој ќе атакува на победа и тој ќе биде широко опфатен и прифатен од граѓаните на град Скопје. Какви информации? Зборувате за кочани? Значи, сите информации во наредниот период ќе бидат доставени, сите оние кои ги имаме по пат на свиркачи, по пат на дојава до Центарот за аналитика. Со овој серијал на пресови тука нема да застанеме, гледате дека цела недела течат, ќе продолжат и во наредниот период. Ние оставаме простор да ја видиме свеста која ќе биде на Христијан Мицковски и каде ќе доведе неговото лудило, да тој ги прикрива доказите, се со цел да го зачува својот политички кредибилитет, за кој ве уверувам вас и целата македонска јавност дека тој со ова самиот се затрупува и дека нема излез од оваа бездна во која влезе. Христијан Мицковски може да смета што сака, меѓутоа пред фактите и боговите молчат, а тоа е очигледно дека сериозни лица кои требаше да биват инволвирани во овој процес, односно да бидат офатени со истрагата, се изоставени. А знаеме, слушаме во изминатиот период дека се работи за лица кои биле сериозни активисти на владечката партија во изминатиот период. И очигледно е дека тој сака исти да ги заштити. Фала.